Со звуците од химната на ВМРО ДПМН, лидерот Никола Груевски беше пречекан од неколку илјади граѓани кои дојдоа на собирот во салата Борис Трајковски во Скопје. Придружувано со сопругата Боркица и десетина телохранители, Груевски помина ни шпалерот од неговите симпатизери. Дел од нив сака и да го пригрнат, но реагираше обезбедувањето кое не дозволи поблизок контакт, туку само ракување. Еуфорично масата во салата почна да го скандира неговото име, а потоа од трибините одекна «Никој ништо не ти може, Никола». Денешниот собир беше организиран единствено за да се слушне говорот на Груевски кој траеше точно 1 час и 10 минути. Во салата, освен граѓани кои дојдоа со автобуси од цела Македонија, го слушаа и луѓе од врвот на партијата, поранешни актуелни функционери, осомничени и обвинети. Во првите редови беа екс-министерката Гордана Јанкуловска, поранешниот шеф на УБК Сашо Мијалков, актуелните министри Поповски, Тодоров, Канчевска, директори на институции и градоначалници од ВМРО ДПМН. Иако секогаш и бившиот министр за финансии Зоран Ставрески беше рамо до рамо со кремот на партијата, тој денес беше малку подалеку од нив. Во публиката беа и лидерите на коалиционите партнери на ВМРО ДПМН, а на собирот меѓу првите беше дојден и градоначалникот на општина Карпош Стефчо Јакимовски, иако тој не е во никаква коалиција со оваа партија. И додека лидерот говореше, од време на време прекинуваше, бидејќи подкашлуваше, а на моменти го криваше гласот кога требаше да добие аплауз за успесите на владата или па кога ја критикуваше опозицијата и од трибините ечеше уа. Но камерата на Нова можеше да забележи дека граѓаните не беа толку заинтересирани за 160.000 вработувања, како што рече Груевски, или пак за инвестиции од стотици милиони евра. Дел од нив си правеа муабет, дел пак можеше да се слушне дека се уморни. А имаше и такви кои бесплатниот превоз до Скопје го искористија за да прошетаат до блискиот Сити Мол, или пак седеа на улицата Илинденска и чекаа да заврши. Пред да дојде Груевски, граѓаните пристигнуваа пешки од повеќе страни, онаму каде што ги оставија автобусите. На видео бим се пуштаа патриотски песни, а некои дури и заиграа. Дел од луѓето носеа маечки со ВМРО ДПМН, но и со Кьосето и Тодор Александров. Вела дека дошле за да го слушнат Груевски и да го подржат повторно да победи ВМРО ДПМН на избори. Што очекувате денеска да соопшти лидерот на ВМРО ДПМН? Па лидерот денеска да соопшти треба дека СДС ќе изгуби на власта. Значи СДС нема шанси да добие. Значи ВМРО е веле сила. Што да ви кажам, подбудено тоа е. Каде сте вие? Јас сум од Ѓорче. Дали работите пензионерство? Ја да ви кажам, уште работам обезбедување во Државен испитен центар. Задоволни ли сте од тоа што го прави оваа влада и дали треба нешто да се минува? Од оваа влада, да ви кажам, најсериозно, јас сум задоволен за тоа што сум прошувал и други луѓе част наред. Значи, све што е изградено, све е добро, никој тоа не го зема. Дали сте ги слушнале бомбите што ги објави СДСМ, односно тие прислушувани транспорти? Да, бомбите, значи, езде што ги објави, тоа не ми се допаѓа од мене, зашто треба и она што го направиа низ градот, например, што шарена револуција. Тоа не личи за мене, нема никаква оправдување, затоа што она треба некој поте па да го чисти, па да вложи пари. Дали ќе се тие или ние, некој мора да вложи пари да тоа се очисти. Ама дали верувате во тоа што го слушнавте за тој криминал што го правил оваа партија? Па ова партија нема никаков криминал направено, ВМРО е чиста како солза. Нема тука криминал, само СДС има направен. Прво беше аболициран Заев од председателот Црвенковски. Значи тој е криминал прв направен. И што сега бараме повеќе? Да дадеме поддршка на владата и си нашата организација сакаме да помогнеме за оваа власт. А што да ѝ помогнете? Оваа власт е 10 години. Сакам да остане и да продолжи уште да биде оваа власт. Задоволен ли сте от тоа што го прави владата на чело со премиерот Емил Димитриев сега и дали треба да се врати Никола Груев? Па види се, секогаш има у нешто што нели може подобро да биде. Не можеме сте да биде мали, ако продолжи може да биде уште на подобро. Со наша поддршка со се надеваме, затоа и се бориме. Вие сте член на ВМРО ДПМН? Да, точно. Дали денеска дојдовте организирано? Па лично, па да, мислам лично со моја кола си дојдов. Како ќе осватите тоа, дали организирано или не? Не, мислам со автобусите.
Не, со приватна кола си дојдов. Добро, еве кога зборите дека оваа власт треба да остане, дали верувате во она што се објави во бомбите, во преслушуваните разговори за криминало што е правено од функционерите на оваа партија? Па нема никогаш совршен и никогаш нема да има совршен. Тоа е факт и ќе биде. Што да кажеме за претходно, за некого дека бил совршен, сега дека вој не чини? Дали мислите дека Груевски треба да се врати како премиер? Па јас мислам дека Груевски треба да го избориме до животен премиер нова држава. Дали го организира во ВМРО доаѓање во? Не знам дали го, слушав дека треба да се дојди и дојдам. Вие сте пензионер? Да, пензионер сам. Задоволни ли сте од оваа влада од Никола? Задоволен сум. Овој пат не забележавме делење на бесплатни сендвичи, но имаше една подвижна сендвичара која беше вклопена во патриотскиот амбиент. Некој пак се обиде да ќари во име на ВМРО, па така пред митингот се продаваа шалови за 300 динари, но и капа ала Александар Македонски за иста цена. Откако заврши митингот, на собраниот народ се упати кон автобусите, кои ги чекаа и повторно ги вратија назад од каде ги донесоа, само за да ја наполнат салата Борис Трајковски и да го слушнат говорот на Груевски.